17-годишниот фудбалер Михаел Маневски од Штип доби повик од италијанскиот Калчо Лига Шемполи за еднонеделен пробен тест. Како што вели Маневски, пресудно за овој повик е неговата добра игра во националниот дрес, но и на турнирот СЕ Куп во Прага. Маневски во моментов е член на Академијата Пандев, но претходно ги има брането боите на Штипска Брегалница. Зад себе има неколку настапи во македонската селекција до 16 и 17 години. Младиот Михаел во недела ќе патува за Милано, каде што ќе го пречекаат представниците на фудбалскиот клуб Емполи, а во моментов е на подготовки со македонските репрезентативци до 19 години во Дојран. Tu Minello che liscia ad un metro dalla porta l'1-0 per la Roma.